Граѓани и екоактивисти го блокираа пристапот до депонијата Дрисла, за како што велат да го изразат револтот од енормното загадување за кое потенцијален виновник е Ископската депонија. Од движењето за чист воздух бараат да се смени правилникот за извршување на инспекцискиот надзор и да се усогласи со ЕУ нормативите. Во најбрз можен рок да се донесат правилници за индустријските емисии и да се раскине договорот со италијанската фирма концесионер, поради како што велат неисполнување на ништо од договореното. Сите овие години немаат вложено ни еден денар, ни едно евро во оваа депонија да ја направат адекватна за употреба и за ваква намена. Најголемиот проблем е што целото ѓубри, најопасното ѓубре во целата држава завршува во оваа депонија, оваа депонија се уште нема добиено акредитација од Министерство за животна средина за депонирање на таков тип на отпад. Дали се запазуваат законите и стандардите согласно европските регулативи? Дали се увезува отпад од други земји и дали се декларираат тој отпад како отпад, каде се складира и гори во Дрисла? Бараме да се забрани увозот на отпад во Македонија. Го повикуваме од тука премиерот господинот Зоран Заев и владата итно да го сменат законот за увоз на отпад. Забраната за увоз на отпад значително ќе придонесе во намалување на нивото на загадување, особено во Скопје. Директорот на Дрисла пак тврди дека депонијата не влијае на загадувањето на Скопје, што се однесува до барањата за промена на правилниците. Тоа вели е работа на Министерството за животна средина. Ние го гориме само медицинскиот отпад кој доаѓа од територијата на градот Скопје и од дел од малите здравствени институции кои вршат диализа од територијата на Република Македонија. Покрај тоа се горат лекови со поминат рок и одредени неопасни отпади, како што се кредитни картички, доверливи документи. Од град Скопје, кој има 20% дел во депонијата, најавија дека во февруари ке се донесе одлука која од фирмите што учествуваа на тендерот ке ја добија концесијата за Дрисла. Комисијата ги имаше прелиминарните седници, средби со состаноци. Очекувам, ангажирана е неутрална една евалуација да се изврши на понудите со цел да добиеме една реална слика на тоа кој треба да биде корисник на Дрисла. Дали депонијата Дрисла извршила кривично дело загадување на животната средина и природата, веќе цела година истражува јавното обвинителство. Од таму велат дека биле прибрани информации од извршените контроли на депонијата, а сослушувани биле и представници на Инспекторатот за животна средина. Предметот под опрен глас беше отворен пред една година, но истрагата и натаму е во предистражна фаза и без утврдена одговорност.